Волонтери од Општинската организација на Црвен крст Кочани традиционално по повод неделата за грижа на стари лица ќе ги посетат жителите од село Полаки, на кои ќе им биде извршено лекарски преглед преку мерење на шеќер во крвта, крвен притисок и дистрибуција на пакети со храна и хигиена. Активности кои планираме да ги спроведеме е посета на селото Полаки. Ова е традиционална активност која ја спроведуваме секоја година во рамките на неделата на одбележување на старите лица. Со оваа активност планирано е да се направи мерење на шеќер во крвта и крвен притисок на старите лица, како и дополнително дистрибуција на хуманитарна помош. Како дел од активностите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се и отворените нови телефонски линии за бесплатна прва психолошка и психосоцијална поддршка, наменета за стари и изнемоштени лица, како и за лица со посебни потреби. Кочани е еден од четирите регионални центри во државата во кои однеодамна се отворени телефонски линии за прва психолошка и психосоцијална поддршка. Телефонските линии се отворени во рамки на проект кој е поддржан од страна на Австриската агенција за развој и Австрискиот Црвен крст, а се имплементира во нашата држава. Телефонските линии се отворени 6 часа на ден од понеделник до петок, каде што граѓаните можат да побараат прва психолошка помош или психосоцијална поддршка. Психосоцијалната поддршка всушност претставува еден вид на емоционална поддршка која се, емоционална информациска поддршка која се дава на одредени лица или група на граѓани, додека првата психолошка помош всушност е помош која се дава веднаш по настанување на катастрофи. Телефонските линии ги водат обучени телефонски оператори и, како што кажав, истите се достапни 6 часа на ден. Тоа се телефонските броеви 071 426 660 и 071 426 663. Општинската организација на Црвен крст Кочани за утре ја најави и редовната крводарителска акција, која се организира секој последен четврток од месецот, а е дел од годишната програма за крводарување.